Добар ден на сите. Денеска е практично почетокот на реализација на еден од проектите кој го најавував уште во текот на изборната кампања, наречен лице во лице со председателот. И денеска сме во Велес и во околината, во која сакаме да видиме кои се убавите и кои се лошите работи, кои се проблемите, кои се предизвиците со кои нашите граѓани се соочуваат. Идејата на целиот проект е, наместо како порано што беше пракса, за жал на многу места и сега е така, граѓаните да доаѓаат и да се поплакува на политичките авторитети, вклучително и кај председателот. Председателот да дојде кај нив и да ги праша што им треба, кои се проблемите, како можеме да помогнеме, има ли некоја работа која можеме да ја направиме повидлива за надлежните државни институции да ја решат. И се разбира во тој концепт, во тие рамки, ќе разговараме и за убавите примери. Еве денеска во Велес имав прилика да видам еден ваш сограѓанин за кој јас не знаев дека постои. Предпоставам дека освен вие што живеете во овој град и многу други не знаат дека постои, а еден од најдобрите светски мајстори во изработка на виолини. Во ранг со најголемите светски брендови. Се разбира, бидовме некои други работи, доправа ќе посетиме уште неколку други објекти и луѓе. Денеска сме во овој момент сме тука во територијалната противпожарна единица, која имаше исклучително тешка задача неодамна при големиот пожар што изби околу Велешкото езеро, во близината на автопатот. Мене ми е драго што видов и луѓе кои беа повредени во таа интервенција, сега се повторно во строј. Дојавме да прашаме какви се нивните проблеми, што може да помогнеме централната власт, општинската власт, така натаму. Бев и во основното училиште Кирил и Методи, едно од најстарите во државата, и она што малкумина го знаат исто така, едно од 10 најдобри училишта основни во државата во овој момент според рангирањето кое е направено од Министерството. Сакаме да дадеме видливост на позитивните примери и се разбира да ги прашаме тие луѓе што таму работат што им треба за да бидат уште поуспешни и да представуваат пример и за останатите основни училишта, институции и сите оние кои се грижат за воспитувањето на младите генерации. Значи, отприлика тоа е идејата за денешниот мој престап во Велес. Ова ќе се случува 2 пати до 3 пати месечно, во помали места, во села, во градови, така што ќе бидете благовремено информирани. Идејата е да повторам, да ги видиме ние нашите граѓани, да ги прашаме на лице место, да им дојдеме во нивните домови, во работните места, во институциите и да ги прашаме кои се проблемите кои ги имаат и како председателот тука може да помогне. Јас знам дека за многу од нивните проблеми немам директна надлежност, меѓутоа се разбира, можам да зборувам гласно, да ги предупредувам надлежните институции и да апелираме тоа да оди побрзо, бидејќи главната цел на нас политичарите е да го направиме животот полесен на граѓаните. И мислам дека е добро што ние одиме кон нив и разговараме на дневна основа со граѓаните низ државата, а не чекаме тие да ни пишат писмо, па да по тоа да реагираат комисиите. Инаку постои комисија за приговори и жалби во кабинетот, постои со години, постои и денес, таа продолжува со својата работа, меѓутоа сакам јас и непосредно да се вклучам и да комуницирам со граѓаните, да не почувствуваат дека сме изолирани или да не гледат од избори до избори, од кампања до кампања. Во рамки на тоа го отворивме и кабинетот, работните простори може слободно да доаѓаат, имаме така наречени отворени денови во месецот. Наскоро ќе го организираме вториот таков отворен ден, така што мислам дека најприродно е, најлогично е, во секоја демократија тоа се работи, избраните политички представници на граѓаните и граѓаните на дневна основа да се работуваат, да се слушаат и да работат за заедничко добро.